На нас лично, како родители на деца со Даунов синдром и родители на деца со попреченост, ни е потребен повеќе културен живот, да кажем, на децата, да можат некаде да ги поминуваат слободните часови или да одат на некој пливање, спортски активности што ќе го ојачаат телото, ќе ги подобрат моторичките способности. Значи, јас мислам дека тоа е нешто што ни недостига на нас како општина. Дневен центар веќе имаме. Дневниот центар е за деца што не одат во образование. Меѓутоа, дневниот центар не ги затвара вратите за нашите деца. Ако сакаме, можат и нашите деца после школа да одат таму. Мислам дека ни недостига, па дури и јавање со којн, една најдобра терапија за деца со Даунов синдром. Ние тоа го немаме. Се надевам дека еден ден ќе успееме сите тие работи да ги имаме. Пливање, часови по театар, на пример, да одат на театар. Ни недостигат волонтери, деца волонтери кои што еднаш во неделата ќе излезат со нашите деца или ќе ги однесат на театарска представа или ќе одат заедно да пијат кафе. Тоа е нешто што сакаме да го направиме ние како здружение со Црвениот крст, да вклучиме повеќе деца волонтери и еднаш или два пати во неделата да можат да се дружат со нашите деца. И мислам дека ќе успееме.